Првиот училишен ден во Штипското село Селце почна само за едно прваче. Тоа беше единственото кое денес за прв пат седна во школските клупи, заедно со неколку години по старите другарчиња. Детето од возбуда и срам не можеше да зборува пред камера, но со задоволство го прими подарокот од градоначалникот Захариев за успешен старт на учебната година. Се наоѓаме во селото Селце. За жал, за разлика од минатата година каде имавме 6 деца во прво деление, сега имаме само едно дете. Но добро е што ова училиште функционира, бидејќи селото Селце е село каде живее мешано население, од турска националност, македонско население, имаме влашко население, имаме српско население. Учениците се комплетно турска националност. Имаме 12 деца вкупно, и тоа во прво, второ, трето и пето деление, четврто за жал немаме. Еден наставник. Мора да направиме да во ова село го подобриме квалитетот на настава. Сите предлози наставникот ќе ги разгледаме, за да створиме амбиенти и овие деца да учат и да имаат исти услови како и децата во градот. Вкупно на ниво на општина денес училишното звонче звонеше за над 6000 ученици. Во учебната 2017-2018 година во училишните клупи ќе седнат вкупно 6150 ученици, од кои 3900 се ученици во основното образование, а 2250 ученика се во средното образование. За прв пат во училишните клупи ќе седнат вкупно 415 првачиња. Генерално бројот на запишани ученици годинава секаде е помал од лани. Вкупно 580 ученици се запишани во нашето училиште во учебната 2017-2018 година, од кои 145 се во подрачните училишта, а останатите 428 ученика се овде. 68 првачиња, од кои 48 во Централното училиште и 20 првачиња во подрачните училишта. Поради недостиг на деца, затворено е подрачното училиште во Каменичкото село Дулица, а во Обштинската Осмолетка состојбата е следна. Имаме околу 560 ученика, значи за жал бројката на ученици полека-полека се намалува. Лани имавме околу 590, значи околу 30 ученика, за разлика од лани имаме помалку. Во Каменичката гимназија пак во прва година ќе се работи само во две паралелки. Вкупно ученици кои беа заинтересирани, пријавени и запишани во прва година се некаде околу 60. Распределени во две паралелки, две гимназиско образование и една струча паралелка, а тоа опфаќа рударско-геолошка струка и текстилно-кожарска струка. Па според тоа што бројот, вкупен број што завршили во основното училиште, отприлика 70% се запишани кај нас, а заинтересирани ученици бираат и други профили ширу Македонија. Со помалку или повеќе деца, наставо денес има секаде, а почетокот на септември е вовед во обврски за учениците и трошоци за родителите. Основни работи, значи и дрвени, и фломастери, и тетрадки, прво и основно, тоа молив и тетрадка, па се друго натака. Пред 1 септември, секогаш традиција е прво оделенчењата со ранци ги снабдуваме најпрво, па после се друго. А цените на необходниот училишен прибор изгледаат вака. Ранец од 500 до 2500 денари, комплет прибор за пишување од 300 до 500 денари, тетрадки во мал формат од 50 до 100 денари, прибор за ликовно од повеќе компоненти од 500 до 700 денари, папка од 20 до 200 денари, осигурување на ученикот околу 100 денари. Ако на ова се додадат и новата гардероба и патики, без 100 евра по ученик нема нова учебна година.